Меморандумот за соработка помеѓу Агенцијата за катастар и Холандскиот катастар предвидува размена на научни и технички информации во областа на катастарот, геодезијата и земјишната администрација, како и идентификација и финансирање на можни проекти од оваа област. Директорот на Агенцијата за катастар Славче Трпевски истакна дека целта на овој меморандум е да се создаде базата на понатамошниот развој на соработка и да се разменат искуства кои се со заеднички интерес за двете институции. Во меморандумот посебно се издвоени проектите како 3D катастер, е-земишна администрација, земишната администрација како решение за социјалните проблеми и други прашања. Исто така, во овој меморандум се потенцира и соработката за подобрување на капацитетите при имплементација на националната инфраструктура на просторни податоци, односно Inspire директивата во Република Македонија, топографските карти, понатамошниот развој на инфраструктурниот катастер. Хендрик Вестенбек, представник на Холандскиот катастар, истакна дека во последниве 10 години катастарот на Македонија покажал високо ниво на преземање знаења и искуства од други земји, меѓу кои и Холандија. Новиот меморандум за соработка е фокусиран во размената на знаење и искуства на ист начин преку двете организации, каде двете страни ќе учат една од друга. Амбасадорот на Холандија Валтер Пломп истакна дека Холандија имала главна улога и дека направила неколку реформи преку голем број на активности, вклучувајќи ги реформите на катастарот, и тоа со 30 милиони евра досега. Јас сум сигурен дека оваа соработка ќе биде од взаимен интерес и ќе ги зајакне стратешките врски на двете институции, и ќе бидат дел од Лигата на шампиони, дека ќе бидат со еднаков статус. Агенцијата за катастар во Македонија и Холандскиот катастар соработуваат веќе 10 години поред, пошто Агенцијата за катастар на недвижности на Македонија ги следи искуствата на Холандскиот катастар за да се трансформира во модерна институција.